Стопанствениците, иако со доза на страв од неизвесноста, полека закрепнуваат од последиците кои ги донесе пандемијата. Увозно-извозните компании беа и сѐ уште се најпогодени, но брзите реакции на надлежните придонесоа дел од бизнисите кои беа ранети полека да застанат на нозе. Барем во нашата гранка, Управата за јавни приходи и царинските институции многу брзо реагираа. Нашите гранки се најдоа во сред, ајде да не кажам море со ајкули, кај што се боревме за репроматеријал. Ќе има ли нов бран на коронавирусот и кои проблеми ќе се создадат, за сега никој не знае. Но оптимистички изјави на стопанствениците се дека ја научиле лекцијата од пред неколку месеци, кога буквално сите стравуваа за своите бизниси. Многу повеќе подучени, многу повеќе спремни, и индустријата, па мислам дека и здравствените институции поспремни ќе се нафатат во тоа што не очекува, инаку никој не знае што не очекува. Организацијата за економска соработка и развој предвидува пад на светската економија за 6%, но предупредува дека на вториот бран на пандемијата со ковид-19 падот би можел да изнесува дури 7,6%. Производствените капацитети во југоисточниот регион, подучени од проблемите кои ги донесе ковид-19, сепак функционираат онолку колку што им дозволува пандемијата да работат и функционираат. Сѐ со цел да не дојде до испуштање на работници и до загуба на производствените капацитети.